Почитувани граѓани, пред неколку секунди бевме сведоци со амбасадорката на Соединетите Американски Држави во Северна Македонија на последниот момент, последниот чекор од нашиот пат кон полноправно членство во НАТО, што започна во 93-та година. Значи, пат од 27 години заврши сега пред неколку секунди и ние практично од денес, од овој момент, сме 30-тата земја членка на НАТО. Сакам да оддадам признание и благодарност до сите вас, до сите македонски граѓани, да ви го честитам овој голем успех. Признание и благодарност до плејада на визионери, војници и дипломати кои беа вклучени во овој голем и исклучително стратешки важен национален напор. Членството во НАТО се случува во период кога светот се соочува со COVID-19, со коронавирусот, можеби најголемиот глобален предизвик од Втората светска војна. И затоа имаме една ваква поприземна, поскромна церемонија, но тоа воопшто не го намалува историското значење на овој момент. Во понеделник на 30 март ќе има исто така церемонија, ќе се подигне македонското знаме во седиштето на НАТО во Брисел и во командата на сојузничките сили во Норфолк, Вирџинија, Соединетите Американски Држави. А јас на 2 април ќе имам честа да бидам првиот претставник на ниво на министер на нашата држава, на Република Северна Македонија, на министерскиот состанок на НАТО, кој што ќе се одржи, како и се друго во ова време невреме, со видеоконференција. Коронавирусот нема национална припадност. Што повеќе работиме заедно, солидарно, тоа поуспешно ќе се справиме со него. Од денес ги имаме Соединетите Американски Држави како нас сега и формално сојузник и уште 28 земји членки, никогаш веќе нема да бидеме сами. Благодарам на вниманието. Mr. Dimitrov, I am extremely proud on behalf of the United States of America to welcome you as the 30th member of NATO. This has been a momentous week in the history of North Macedonia. You are not only now an official member of NATO, but you are about to open accession talks with the European Union. We are proud of the incredible support and efforts that we have put as a country and a government in supporting your efforts, efforts that have been marked by enormous determination, as well as a vision of what this country can be. We look forward to being a partner in the next stages, and we will continue to stand right beside you as you enter this next chapter in your history. Thank you. Thank you so much.